500 вработени на АД Водостопанство се жртви на неуспешната политика на СДСМ, изнесоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. Додека Ковачевски и Николовски шетаат и трошат народни пари, над 500 семејства едвај преживуваат. Во време кога имаме двоцифрена инфлација, скапа струја и нафта, Ковачевски и Николовски оставаат 500 семејства без основна животна егзистенција. Помеѓу овие вработени има лица кои имаат потреба од медицинска помош, им е потребно здравствено осигурување. Лица кои имаат кредити, а веќе доцна со исплата на рати. И лица кои имаат деца кои што чекаат храна од своите родители. Освен со платите, АД Водостопанство има проблеми со одржување на тековните активности, дополнуваат од опозицијата. Претпријатието нема основни средства за работа, нема резервни делови и нафта, кои се неопходни за непречено функционирање на истото. И ова е сериозен проблем. Состојбата во АД Водостопанство е алармантна и е потребно веднаш да се реагира.